кога сегашниот министр за надворешни работи на Македонија на пресконференција со колегата од Грција вели: се надевам дека ќе ја препознаете новата можност. Цитирам. Тоа може сликовито да се илустрира со еден пример од типот како кога студент во студентски дом влегува во собата на својата колешка, која е комплетно соблечена и подготвено го очекува, и му вели: се надевам дека ќе ја препознаете новата можност. Тоа отприлика е моменталната ситуација на Република Македонија.